член 97. Прво, кога зборуваме за тоа, јас се согласувам со вас, но таа дискусија или нешто што вие сте разбрале како закана или некој дека спомнал член на вашето семејство, беше мотивирана од тоа што вие кажавте тука дека имате пусовче и споменувавте фамилиарни функции. Најмалку што можете да направите е да им се извините на колешките ако ве разбрале дека сте им се заканиле. Ако не се извините на колешките за тоа што рековте на следниов начин, цитирам, а тоа ќе го потврдам и со стенограмите, но и со видеоснимка, да не излезете тука, па ќе ве снајде како тој што го снајде, доколку не се извините, јас како заменик координатор на пратеничката група, кој што сака да застане во одбрана на моите колешки, заради што ова беше отворена закана, со видеоматеријалот и со стенограмот ќе мора да пријавиме во органите на прогонот, за тие да ве повикаат, таму да кажете на кого му се случило и што му се случило и што значеше тоа и на вас ќе ви се случи, затоа што во оваа држава има ред и има институции кои што ќе може да ги заштитат колешките пратенички од таквите закани. Најмалку што може да направите е да им се извините на колешкиве заради тоа што вие им го кажавте на нив, сите во салата го свативме како закана. Благодарам.